Да се бојкотира референдумот, бидејќи преку договорот со Грција и промената на името се загрозува македонскиот идентитет и јазик. Ова синоќа на плоштадот Магнолија во Битола го порачаа учесниците на граѓанскиот протест, кои девет месеци секоја недела организираат протести за одбрана на името. Ова е последната битка која што ќе се води за Македонија. Го повикувам целиот македонски народ, сите оние кои сметаат дека македонскиот идентитет е загрозен со овој договор, да го бојкотирате престојниот референдум на 30 септември. Ве молам, не излегувајте на референдумот. За влез во Европска Унија се распишува задолжителен референдум, не консултативен. Втората точка е зошто, ако овој договор со Грција е историски, со географска точна одредница, за името се вика Северна Македонија, владата ја води кампањата со името Македонија во Европска Унија, а не со името Северна Македонија во Европска Унија. Граѓанската иницијатива во Битола, која е непартиска и спонтано оформена и поддржана од повеќе интелектуалци, патриотски здруженија и организации од почетокот на оваа година, уште пред неколку месеци од потпишувањето на договорот со Грција, се спротиставија на било каква можност за промена на името. Ова беше нивниот последен 40-ти собир пред референдумското изјаснување.